Општина Кавадарци е прва од трите општини во која што со одлука на Совет се отстапува на користење простор во сопственост на општината за формирање на младински центар. Просторот се отстапува на младинска организација СППМД и Креатив за период од 3 години, кои што организации беа избрани за јавниот повик и на транспарентен начин беа номинирани. За работа на младинскиот центар од буџетот на општина Кавадарци за 2021 година се обезбедени финансиски средства во износ од 300.000 денари. Отварање на младински центри е предвидено во програмата при секторот за млади во Агенцијата за млади и спорт. Согласно потпишаниот меморандум, Агенцијата за млади и спорт е задолжена за внатрешно уредување на просторот, додека пак останатиот дел, режиски трошоци и финансирање на младинскиот центар, е должност на општина Кавадарци. Се надевам дека оваа форма на соработка ќе ги поттикне и останатите младински организации да бидат активни чинители при реализација на програмите за млади и спорт во општина Кавадарци и пошироко. Младите луѓе знаат што им треба. Тоа гласно го кажуваат и работат на нивните идеи за поврзување и зближување. Наше е да им веруваме и да ги поддржуваме. Младите луѓе, колку и да зборуваат различни јазици, да припаѓаат на различни религии, тие сите имаат иста потреба, една цел, да живеат квалитетно, да бидат исполнети, реализирани во своите професии. Верувам дека овој младински центар ќе биде место каде ќе се родат големи идеи, каде креативноста ќе биде на највисоко ниво. Младинскиот центар во Кавадарци не е само обичен збор, тоа е збор кој ја содржи суштината на сплотеноста, просперитетноста, на меѓусебното почитување. Со изгласување на Законот за младинско учество и младински политики, пред општините се создадоа неколку обврски кои што ќе треба да се остварат и ќе значат унапредување на учеството на младите во општествениот живот, но и обезбедување и унапредување на грижата за нивниот развој. Грижа која ќе го надополнува и ќе го комплетира нивното формално образование и семејно воспитување. Во следните неколку години, сите општини имаат обврска да отворат барем еден ваков младински центар, како локален сервис во кој низ неформално образование и различни активности за неформално учење, младите ќе добиваат стручна поддршка и помош за нивниот развој, првенствено од страна на младинските работници, но и од другите сродни гранки. Во 2009 година, нели, со Креатив ја создадовме таа приказна на младински центар, па потоа, тоест, можеби иста година СППМД, имавме два младински центри во Кавадарци и сега луѓето ќе речат, па нема и толку млади. Има. Има и тоа итекако. Имавме доста успешни младински центри. За подоцна, нели, после 11, 12 години да дојдеме во состојба каде што имаме слух од градоначалникот и од општината да поддржат една иницијатива на две организации, на Креатив и СППМД. Точно 12 години, јас сум у невладиниот сектор и 12 години се борам за младински центар да се отворе. Од големо значење е што се отварат вакви младински центри, посебно со поддршка од Агенција за млади и спорт, што се пилот првите четири младински центри низ Македонија. Исто, многу, многу голема благодарност до општина Кавадарци, до градоначалникот од Кавадарци и советниците. Без нивна помош сигурно немаше да стигнеме до воа што сме стигнати. Инал.